Спасување загрозени лица во тешка сообраќена незгода на мост, гасање пожар и излекување давеници. Вака изгледаше сликата на активноста на која зачудено гледаа голем број граѓани, што во организација на Министерството за внатрешни работи на Република Македонија, во соработка со полициската станица Кучани и Обштинската територијална противпожарна единица, се одржа на мостот во центарот на градот. Станува збор за показно-тактичка вежба за спасување на настрадани лица по тешка сообраќена несреќа, со цел да се види подготвеноста на пожарникарите во случај на извлекување на лица пригмечени со возило. Вежбата ја следеа голем број граѓани, а во неа учествуваа пожарникари од територијалните противпожарни единици на Кочани и Виница, Здравствениот дом Кочани и од Министерството за внатрешни работи, Кримтехника и Воздухопловните сили. Во рамките на вежбата се одржа и третиот стручен собир на пожарникарите од Македонија, на кој учествуваа пожарникари од Кочани, Виница, Берово, Пехчево, Штип, Куманово, Македонски Брод, Крива Паланка и Скопје. Од името на градоначалникот на Кочани Николчо Илиев, стручниот собир за отворен го прогласи Благој Ситновски, член на Советот на Општина Кочани. Градот од пожарна единица е дел од организационата поставеност на единиците на локална самоуправа, има исклучително значење во обществениот систем. Верувам дека тоа сите ќе се сложиме. Пред да го прогласам, третиот стручен собир за отворен, сакам да искажам особено пофални зборови за сите учесници, за добрата координација на сите служби за брзи интервенции, но тактично показната вежба што ја имаме денес. И пред да го прогласам за отворен овој трет случен собир, сакам посебно да ги поздравам сите гости од земјата и странство, од Словенија, Хрватска и Србија, и да ви посакам успешна работа. Од оваа година ваквите предавања добија посебен меѓународен карактер со стручни предавања од експерти од странство, рекоа организаторите од Министерството за внатрешни работи на Македонија, кои што ја истакна и подготвеноста на пожарникарите при тешки сообраќајки. Нашата констатација е дека има потреба од постојано учење и континуирано следење на сите нови технички решенија и токму во оваа пригода и во изминативе години ние тоа на наш својствен начин го практикуваме и затоа сме тука да ги следиме тие работи. Но јас сум сигурен дека нашите луѓе се храбри и смели, зборувам за професионалците, со она опрема со која што располагаат го дава својот максимум и знам дека им е потребна континуирана набавка на нова опрема, одржување на постоечката, програмски содржини за континуирани обуки со нови некои содржини кои што се потребни или карактеристични за секое подрачје, како што и Кочани. Така да сметам дека се спремни, но се чувствува незадоволството за набавка на нова опрема, бидејќи ова опрема е скапа и со самото работење се амортизира. Со еден заеднички континуитет во работењето и со една заедничка соработка на сите институции ќе се надеваме дека успеавме добро сето тоа добро да го презентираме пред граѓаните на општина Кочани за да видиме колку сме подготвени за да можеме да интервенираме во ваква ситуација. Беа презентирани стручни предавања на актуелни теми, а предавачи беа експерти од оваа област од Македонија, Србија, Хрватска и Словенија. Ово е сада... Ваквите предавања се важни за нас во Србија, а уште повеќе во Македонија. Бидејќи преку нив, може да покажеме како работиме во тешки случаи на сообраќајни незгоди и да го пренесеме меѓународното искуство, што е од исклучително значење за секоја територијална противпожарна единица. Јас преку моето предавање ќе го пренесам искуството во вакви ситуации од пожарникарите во Москва, бидејќи известно време работев во Русија. Како тоа ради у Русија? Имамо излагање на тему. Имаме предавање на тема извлекување повредени лица од сообраќајна несреќа во тунел. Сметам дека ваквите предавања се од големо значење за сите противпожарни единици, бидејќи се идеални за размена на искуства и мислење, а ние колегите пожарникари меѓу себе си укажуваме на моментите што ни се случиле и како сме се снашле во тешки и непредвидливи ситуации. Можемо заеднички ич напред.
Размена искуства, значи моето излагање на ова предавање е на тема сигурност и заштита на болниците и здравствените установи од пожари. Работев на таа област за заштита од пожари во Европа и Азија, така што на предавањето преку темата што ја споменав, ќе можам да им го објаснам и пренесам искуството на квалитетот на заштита од пожари во овие земји, а истото да почне да се применува во Македонија и соседните држави во наших земја. Средбата на пожарникарите заврши со посета на културно-историски објекти во Кучани и со традиционална пожарникарска вечер во ресторанот Амор.